Добар ви ден и добре дојдовте на третата поред манифестација Поречки фармер, што се одржува тука во Самоков и е убава можност за промоција на органски и традиционални производи на овдешните фармери, а како што е најавено, ќе има и гости од цела Македонија. Во склоп на манифестацијата ќе учествуваат некаде околу 30-тина фармери, а исто така ќе биде одржано и предавање, односно советување, од представници на Министерството за земјоделство во врска со ИПАРТ 3 програмата. Следете. На манифестацијата покрај локалните фармери беа присутни и гости од други градови од државава, кои што ги презентираа своите производи. Тука беа присутни и представници од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Иначе на овакви манифестации ние учествуваме како здружение, како задруга. Овие представуваат едните од најглавните активности и алатки за развој на македонските села. Е сега, господин Младеновски, прво ми е мило што сте ги удостоиле овдешните фармери како представници на Министерството за земјоделство. Практично, кое е значењето на ваквите манифестации за локалната економија? Иди, значењето на оваквите манифестации, како да кажам, е од огромно за да се представат македонските најквалитетни производи. Иначе Македонија е држава која има 6 агроеколошки зони, што е одлични природни микро и макроекономски еколошки услови за производство на традиционална храна. Македонија единствено може да се представи со брендирање и представување на македонските традиционални специјалитети, македонските заштитени производи, како географска одредница, што еве ние како Праменка од Чеполка веќе го правиме, го заштитиме македонското јагнешко од Праменка од Чеполка, сега работиме на брендот заштита на традиционалното овчо органско сирење од Праменка од Чеполка, и наредната година, до душе 2 години, работиме на заштита на македонскиот традиционален кашкавал од Праменковче полка. Сметате дека има иднина за еколошкото производство, органската храна? Види, органската храна и према македонската стратегија за развој 21-27 година и према Европската агенда 23-30, органското производство или агроекологијата треба да биде застапена од 25-30%. Сите фондови се усмеруваат во тој правец. Што значи дека ние како држава, како здружение, како задруга, како министерство и како држава ги усмеруваме нашите снаги за да овие наши мртви, не знам, 1000 села ги заживееме преку овакви манифестации. Ова е единиот македонски бренд што може да заживеат селава и планински и низински само преку овакви манифестации и представување на македонскави специјалитети од различни области. Еве кога ќе отидете надвор, да речеме, од Македонија и се представуваме со домашни традиционални производи, какви се впечатоците од разни сајми што ги посетуваат? Јас што носев македонско јагне, носев во Гудовацка и Загреб, носев во Мостар, носев Горња Радгоња, најтазе носев во Италија, Торино, Тера Мадре. Од 135 држави македонското органско јагне беше препознаено, македонското традиционално органско сирење. Ние направиме анализа, потрошувачите не знаат како Македонија, не, нели? Така да еве резултатите ги сумираме, ќе ги представиме пред македонската јавност. Иначе имаме огромен просперитет и така ќе заживеат и македонски весела и македонскава нација ќе се задржи. Првенствено се бориме да стопираме иселување на македонската младина, жените, младиве генерации да останат во селата за да создадеме услови за развој и за живот. Тоа ни представува овакви манифестации, руралниот туризам, руралниот развој и формирањето на организации. Сега работиме на формирање на земјоделски задруги, понатака тие земјоделски согласно ЕУ стратегијата треба да поминат во производни организации, со заштита на овие производи немаме ограничување на пазари. Само треба квалитет, безбедност, количина, цена и така економијата ќе тргне напред. Се надевам дека овој ваш оптимизам
ќе го пренесеме и на овие локални производители за понатаму повеќе да се ангажираат. Јас со организаторот тука сме договорени, ако се сложат луѓето, формираме една задруга, дали ќе се вика Поречки фармер или не знам како, за да таа задруга излезе на светските пазари. Скопје, Белград. Иначе да ви кажам дека работиме на формирање на Балкански сојуз на одгледувачи на овци. Иначе во биологијата овчарството е база и на овчарство, и на продуктивност, и на пчеларството. Овцата и пчелата во симбиоза живеат и илјадници години уназад. Јас се надам дека не сме генерација која тој процес ќе го природен стопираме. Ви благодарам многу, баш ми е мило што сте тука. Исто, поздрав за македонските гледачи. И може да продолжите да се дружите да, сега со благодарам, исто и фармерите. На вас среќен ден. Благодарам. Тутка да ти кажам искрено, прво ми е задоволство што се гледаме повторно за кратко време. Прво да прашам, како е Сретнава фарма? Одлично, сега да? Се во фаза на мирување, односно односивоста. Така. Односно се облекуваат во зимско руво или така нареченото метарење. Значи приносот е намален, така? Приносот е намален, да. Добре. И мамигата е намален. И благодариме на потрошувачите кои што имаат нетрпение и не чекаат, нели, ги чекаат рекните ети. Кажи ми, какво е значењето на ваквите манифестации за вас како локални фармери? Не се одголемо е значење, така. Еве денес имаме можност да промовираме и дел од нашите нови производи, ќе ги кажеме понатаму. Еве, јас би кажала збор два дека убаво било ова да се случува и во Скопје, бидејќи таму главно ги плацираме производите, да се организира една манифестација и како би имале можност граѓаните убаво и тука, убаво е една манифестација да се одржи и таму, така. Доколку патот. Доколку патот, така. И временските услови да не се погода, така. Да, малку денес не е дождливо. Ама еве подека се смирува времево, да се надеваме дека ќе прекини дождот. Што имаме сега овде од производи, ме интересира? Како нов производ, ние Happy Organic Jar, или стрекна органска тегла. Водиме повторно со модата од стрекни, од чиста природа, за здрави и стрекни луѓе. Ова е комбинација од поречки мес, сушено диво јабоко, наше производство. Така. Органски орев, има микс од билки, има камелица, мајчина душица, ментол. Енергетска бомба. Теонски цимет, има карамфилче, енергетска бомба, да. Празник. Да. Една лажичка на ден и имаме енергија за цел ден, да. Супер. Следно? Следно, ова е дивото јабоко, ова е може и како чипче, сушени така. Јабоко. Две големини имаме ова. Како компот ќе може и исто може да, и да се јаде, да се консумира. Така, ова за зимските денови, кога ќе ни е намален имунитетот, е одлично. Ова што е овде? Ова го нарекувме капка среќа или капка здравје. Значи со една капка станувате среќен, така? Не со една, така. Убаво е, јас лично консумирам по 5 капки на ден. Ова е екстракт од див лук, кој што го поречијето го има. Битно е што е средината незагадена и препорачувам да се користи, да. Природен антибиотик ова е. Супер, так. Сега за овој период одговара. Одличен е, да. Одлично. Тука се и селските јајца, домашните. Тука се пие, имаме органскиот врган, кој што е првиот проект на фирмата на брат ми Ековита. Да, еве, конечно и брат ми така, да го запознаеме. Да. И така, од... Добро, тука имаме, значи, оревчиња, Костен, јаболка. Костен, од ние тука застапен во овој крај, така. Ето, така. А со Костен може и многу специјалитети да се направат. Многу, така.
Значи гледам овде фарма од Долнени, значи Долнени не е познат само по гајдата на пецата Насовски, значи по вашава фарма, така? Да, да. Дојдени сте денеска на манифестацијава Поречки фармер. Што се имате овде? Добар ден, првим да ги поздравам сите присутни, гледачите и вас да ја поздравам како екипа. Ние сме фарма од Долнени, исклучиво домашни производи имаме, работиме на природни услови, имаме мед, произведуваме мед, свински, претежно се занимаваме со свињарство, покрај свињарството имаме крави и пчели. И гледаме овде мношто од производи. Може да почне вака сега. Медов, која цена ви е медов? Моментално медо е 600 денари, за да може цената е ниска, али да може да купи секој. Така, а овде гледам интересна тегличка. Ова е интересна тегла, децата се занимава со ова е мед со ореви, со јаткавски плодови. Ова е ставено само за декорација. Така. Претежно е орев, внатре е орев цело. Ова е за декорација. Плаено има фостак, има бадем, има кикиритка. Одлично. Само за декорација е тоа. А главната структура е орев и мед. Добро, гледам овде и гравче. Гравче имаме гравче, да. Покрај сите производи и земјоделски производи произведуваме и гравче произведуваме. Ова е грав сушен грав, на суво не е виткач и е многу сладок. Гледам овде нешто сирење кашкавал, што е ова? Граво кој сака муштерија може првин да го проба. А, така. Па после може да купи. Да знае што купува, така? Да, па нормално. Добро е тоа, добро. Ова не е мачка во вреќа. Гледам овде и нешто имате од ова е домашен, млечни производи. Домашен кашкавал. Така. Домашен кашкавал го пра мајка ми и жената го пра. Некаде е околу 40-60 дена зрей под услови. Аха. Соли, што треба. Исто и тој може да се проба, па да се купи. Па еве, ако сакам да купам, значи треба да пробам. Ако сакаш да купиш, првин ќе пробаш, да. После ќе купиш. Кој не проба, него не му продаваме. Чекај се, вака, случајно сте вие овде во Сакомоков или има домаќинкава, има некаква врска овде? Домаќинкава е од Порецки одел. Готово. Таа е од Брезница. И еве, четврта година учествуваме овдека. Сме благодарни. Се трудиме да биде се што може најдобро. И сега поведете на еко храна Поречка. Прво бирате со очи, така? Да. Па после со раце. Така. Како што си е редот. Ајде покажна. И сега благодарницава за сопругов е? Да, за него. Да. Па он тука го произведува тоа. Да. Ние сме само помош од страна, јас и децата и све. Да. Да. Баш ми е мило. Да. Што имаме сега овде вака? Што е подготвено на трпезава? Тука имам мармелад од сливи и јаболка. Аха. Без конзерванси. Ова е компот од сливи. Така. Овие се наши домашни моркови, црн патнижан, пиперки. Таму имате, видете, све имаме од земјоделски производи. Таму имаме компир, имаме, видете, тикви, што сме прочуени по тикви. Овде се е чисто органско производство. Све органско производство, све е наше, све е за домашна употреба. За здравје, значи? За здравје. Ова е здрава храна. Имаме зелка, од таа страна имаме све. Вредните раце на поречанката домаќинка, гледам, подготвиле богата трпеза. Овде прв пат доаѓате или? Прв пат, да. Добро. И како е печатокот? Да? Да. Што се имаме овде сега на трапеза? Гледам мноштво овде од производи. Ова прво се е домашно, така? Све е со дома каен. Да. Супер. И природно, здраво, еколошко. Да, да. Гледам овде и костенчиња имате. Да, костенчиња тие. Ова костен, овој крупен. Средни, ми се одбирани. Све се е. Да. Убав костен, добро. Ова што е овде? Ова е жумарки, костените, како излагаат, како ги ваѓаме. Значи од ова после ги вадите костен? Од ова внатре костен има. Еве, значи како изгледа пред да се извади костенот? Е, така, еве го костен. Тоа е сокриен натре, да, добро да. Е. Како ги рековте, жумарки? Жумарки, да, оти многу боцка. Така.
Овде оревчиња. Тука оревчиња, лишничиња. Така. Има, ова е домашна ракија, од све правиме. Имаме од смрека, од левен, од боровинка, од модринки. А значи од сите од овие што се да, шумски да, плодови, не така? Да, од све. А во теглите? Теглите, ова е компот од боровинка, компот од вишна, мармолад од слива мудра, лисичарка, врган, прајано и смрчка. А, и смрчка? Да, и смрчка, да. И ова практично сега е пастеризирано, така? Да, да, све дома прајани варе. Така, и сега зимава, ќе си отворите тегла, ќе си подготвите ручек. Да. Браво, да. Милина. Се. А овде, ова? Ова е шипинка за мармолад, за чај ги. Овие се... Овие се транинки? Да. Транинки? Транинки тие се за прочистување на крвта многу. Да. Чај и сок варим. А, да. Добро. Ова што е? Тоа е пирушка. Пирушка дома е тајна. Да, и домашна питулица. И питулица, да, домашна. Така. Да. Не мекица, туку питулица. Питулица, мекица, да, замисли. Не питулица, да. Како што си е овде по поречки. Да. То. Кажете ми вака сега. Еве сега присуствувате на оваа манифестација. Да, првпат. Нешто претпоставувам дека и ќе продадете. Добро е да е така. Да. Меѓутоа овие домашни производи успевате да ги продавате? Па ја годинава првпат сега. Не мислам од дома вака или да. Купци ви доаѓаат, продавате? Да. Све значи. Све. Значи што оставаме, све се продава. Та оре, сега костенот најмногу се бара оре од лешникот, да. Шипинката сега ја збираме и ја даваме од 38 денари, ама има, да. Све продавам. Баш ми е освен мило, печуркине, годинава печурка многу имаше, многу. Значи, луѓето сакаат здраво да се хранат? Да, да. Добро е тоа. Све се продава. Тоа е добар знак. Да. Супер, баш ми е мило. Ајде да наздравиме. Зарно за убаво, напомно дека е празников, 11 октомври. Амин, амин. Здрави, живи, повесели, по-богати, по-весели да бидеме сите. Амин. Ова е прополка? Да, ова е прополка. Е, фактички е поречка ракија, шливовица. И јас му додавам прополис, а прополисов е екстракт од пчелите. За прополисот не би сакал да зборувам многу, затоа што прополисот е лек. Број 1. Ја го викам лек на 21 век. Така. Јас изработувам прополис капки, тоа со медицински алкохол се прави и одредена количина на прополис, што го лепа по рамките се ваѓате прополисот. Пчеларите знаат како се прави тоа и се раствара во медицински алкохол. Да се и капки, како се конзумира ова? Ова во капки се. За, за мали деца 1 до 2, 3 ја препорачувам. А за возрастни 5 до 10 може повише. Так. И ова е спреј и тој спреј и се консумира директно. Може... 2 до 3 пати за возрастни тоа. Ако добро. Е грло го боли за боболка, може да се стави супер. Може да се стави за рана и многу здраво, затоа е лек број на 21 век. Ја лани така го крстев. На прошлата манифестација, да. Останува истиот, продолжува. Значи производител сте на мед, така? Да, производител на мед и за медот има медари и пчелари. Да се разбере, јас сум пчелар, не сум медар. Ја го крадам медот од пчелите и го ставам само во амбалаж и го изложувам на тезга. Е, тој е пчелар, а медарите прават мед, ги има по маркетите за 200-300 мед. Медот толку е. А чист мед денеска ради манифестацијава, кај мене е 700 денари, 800, 1000 арка, така се движи так. Медот, ама за, зборуваме за мед од пчелари, не мед од медари, има и, разлика. И мед од подрачје што е чисто еколошки? Еколошки чисто, од над 1000 билки има, тоа е шумски мед, затоа и црн. И го има, не е двојан, не е селектиран, тој од прва паша до последна изваден и тој е тој најквалитетниот мед што највише е баран и најздрав. Не дека е од тука, него затоа што е така. Самиот се рекламира.
За земјоделство без мака во Агро Илинден имате се што ви душа сака. Трактори, приколки, цистерни, прскалки, сеалки, фрези, мулчери и што ли уште не. И сервисот ви е загарантиран. Тука ќе ви подадат рака, може да се плати и на рати. Имаат одличен тим што ќе ве подготви и за ИПРТ програмите. Повелете, немојте да се срамите. Телефони 070-399-277 и 070-750-525. Агро Илинден во населба Илинден. Ви го представувам сапунот од органско козјо млеко Стојневи. Производството на сапунот Стојневи е семеен производ кој се изработува рачно. Мајка и син го произведуваат речиси деценија, по стар традиционален рецепт. Сапунот се изработува со ладен процес каде што сите лековити и корисни состојки од свежото козје млеко и органските масла остануваат во сапунот. Чисто и нежно. Сапун од органско козјо млеко Стојневи. Благојче Најдовски од Велес, професионален пчелар. Задоволство ми е што ве гледам овде на оваа манифестација во Самоков. Еве, кога станува збор за вакви манифестации, кое е значењето за овие локални фармери ваквата манифестација? Така, значењето на вакви локални манифестации, посебно кога станува збор за рурални средини, како што е поречието, кое што е многу карактеристично по својата околина, зошто? Затоа што во минатото во 1947 година заради националниот парк Јасен и фабриката за сувенирка, овој регион останал речиси 70 години во изолација, а е на само преку еден рит од Скопје. Од една страна било проклество за луѓето затоа што најголем дел се иселени, но од друга страна е благодет затоа што во позадина има сега гајда, сега во моментов, значи автентичното останала, тоа е прва работа, а втора работа најблискиот плук е на 40 км. Значи местото изобилува со диворастечки растенија, со земјоделие кое што е екстензивно, кое што луѓето произведуваат сами за себе. И пред три години која почнува по оваа иницијатива, целта не беше на овие луѓе што се останати тука, претежно младите деца, да не одат во западните држави да бидат таму келнери или небитно кои работни позиции, да си останат на своето и да живеат од тоа што живееле нивните предци. И сега, со Сдруженијето Поречка Матица работиме 3 години, значи ова е трета манифестација поред, и се гледа енергијата што имаат луѓето. Зошто? Затоа што направивме синергија помеѓу локалните луѓе, направивме повеќе едукација, обуки како да го спакуваат тоа во тегла, значи да направат додадена вредност на производите. Тоа е прва работа. Меѓутоа направивме и повикавме туристички агенции да донесат од Скопје пензионери и други потрошувачи на лице место затоа што водата е најслатка на изворот, а изворот е тука. Така си е. Добро, еве вие сте денеска присутни со ваши производи. Како сте задоволни од денот? Така, јас доаѓам од Велес и сум еден од идејните творци на оваа манифестација. Се со цел да им покажеме на луѓето со собствен пример. И токму моето 30 годишно искуство во оваа работа им дава кураж на луѓето да продолжат напред. Зошто? Затоа што да се разбереме една работа. Например, сега во раците држам теглена шипка со мед. Што значи тоа? Во околните ридишта има колку сакате шипинка, значи таа е карактеристична кој што има високи концентрации на витамин С, меѓутоа за жал ја има само месец од два. Доколку ја конзервирате и ја ставите во тегла и додадете вредност, тогаш ќе можете да ја продавате цела година и благодат што дава природата фактички да заработите. Нашата цел меѓу другото е анимирање жените, зошто? Затоа што ако тоа го прави за своите деца и за своите внучиња, веројатно ќе биде добро и за вас. Целата приказна се состои во тоа да се вратиме назад кон природата. Затоа што овде каде сите штандови сите се специфични.
Значи овде ова што го има, го нема во ниједен маркет, ниту во Скопје, ниту во Белград е пошироко. Зошто? Затоа што она нашето, она исконското традицијата што сакаме да ја продадеме, а ми луѓе кои се спремни да го платат тоа. Дел од програмата на манифестацијата беше и предавањето за ИПАРТ, три програмите што го реализираа представници од Министерството за земјоделство. На фармерите им беше кажано дека пари има доволно, само се потребни квалитетни проекти. Сана значи ветено, сторено. Пред 3-4 месеци кога ве снимаме горе на пчеларникот, видевме дека ќе дојдеме за вашава манифестација и еве на денеска тука. Ние сме задоволни од сето ова што го видовме, како сте вие како организатори? Па, ние сме задоволни од одзивот на луѓето сите што побараа штандови, сите дојдоа си ги наместија. Се исклучок на два, да речеме, наши членови. Не можеа ради временските услови, се во непристапочна средина. Так. Ама се надеваме до година ќе нагрее сонце, па ќе биде повесело, ќе биде поубаво. Здравје до година, ама дождов, па може и дождов да биде беритет. Дождов е благослов за сите што сакаат и имаат костени, а ние имаме костени, затоа што со врнењево на дождот пукаат жумарките и сите костени паѓаат голци. Така да полесно се збираат и не мора да носиме ѓубре дома. Так. Ова е благослов за нас. Видов имаше и поголема посета, имаше и гости од Скопје, видов организирана тура. Верувам дека генерално и локалните фармери се задоволни од ова што се случуваше денеска. Дали ова е еден начин на една промоција на локалното производство? Па јас се надевам дека ќе биде и понатаму ова вака ќе се одржува, затоа што луѓето се задоволни од тоа што продали и заработиле. Ние немаме пазарен ден. Еднаш годишно овај ден како манифестација за здрава храна, а храната е стварно екстра. И тие се задоволни од тоа што некои виделе што произвеле. Ја прв пат видов дете наше ото ми носило направило етерно улје од лаванда. И тоа рачно дома со тенџери и со лаванда. Одушевена сум. Секоја му чест. Значи имаме и нови производи и производители, а и овие старите традиционалните со своите производи. Прекрасно е. Културно-уметничкото друштво беше на ниво. Музичката група Кале исто и нашите локални музичари. Во секој случај голема благодарност на сите, а највише на вас што достоивте на зборот. Ви благодарам. Еве, ви ветуваме дека и до година ќе ви дојдеме на гости. Благодарам. Thank you.
таму. Уморен сум, несигурен. Како да не умеам повеќе мирно по земјава да чекорам. Секојдневни битки за обстој да водам, во кои не знам ни дали ќе преживеам. Сакам, сакам птица да бидам. Во дворот од липата во седелото да се гнездам. Сакам, сакам крилја да имам, небесни височини да се вивнам. Самоков си поминуваме прекрасен ден. Уживаме во звуците на гајдата. Уживајте и вие. Убав ден.